Работната група за антикорупција. Проблем кој во последните 3 години стигна на првите места како најголеми проблем во државата и незиното справување е тема на победачна работна група со која ќе почне серијата сесии за наоѓање решение како овој проблем да се намери и ублажи во функција на европската перспектива на Република Северна Македонија. Јас сум Александар Кажаловски, директор на Македонски центар за меѓународна соработка и благодарам на Европското движење во Република Северна Македонија за поканата да го водам почетокот на денешната сесија и Македонска како организација е една од речките во последно време на полето на антикорупцијските активности и уште добро наредне неколку годините биде доминантните внимание на нашата работа во поддршка на справувањето на земјата со овој проблем и постигнувањето на потребните реформи и стандарди за пристапување на Европската унија. Да не должам многу, ако обедните обраќања денеска, госпожа Милена Пировска, професорка и национален координатор на оваа национална конвенција во Република Северна Македонија како председател на Европското движење тука, која ќе ни го објасни процесот на како функционира оваа конвенција во подготовка на статните преговори, како говорите ќе ни се обратот со вице-премиерката Славица Дековска, подложена за политична договорна објединка, каде што спаја оваа тема и гувернерот на Хрватската национална банка Борис Вучич. Да, како што реков, да не должим многу и давам збор на професорката Милена Пировска. Јас сакам да нашите поштување за Жаковска, заменик на председател на Јавни и почитувам Борис Вучич, поглавје на набавка, што се јавчува во искуството на фокусот на економски ваши екселенции, ако ќе се дава чести и членот на Работната група 6. Имам наистина особена чест да ја најавам оваа нова работна група, која ова е наистина и финансиска. В наистина може да биде подобрителски период на незиното формирање од почетокот на јануари до денес. Правевме напори да оформиме на ваква група и да ја стандартизираме експертизата која што е обидно што да се однесува за економските погледи од кластер 1. Значи тоа се поглавје на 5 јавни набавки, статистика, поглавје 18 и поглавје 32 финансиска контрола, може да се види да се представува многу начин во области без кој што она што се очекува првиот кластер, фундаменти или основите да се постигнат солидни резултати по доброто владење и борба против корупција, заштитување и борба против корупцијата. Некој ќе напоменам дека како тоа во националната конвенција се постигнува да се постигнувањето, целта е постигнување на синергија во работењето на работните групи кои што се во кластер 1. Освен ова работна група која што е фокусирана на овие поглавја, има уште 2 активни работни групи. Тоа се работните групи од поглавје 23 и поглавје 24, што се нови, што имаат многу богато искуство за нив. До сега имаат одржано 11 сесии, но 22 само од овие поглавја, односно од кластер 1, што значи дека предстои акумулација на знаење и искуство што ние имаме како конвенција и што се на незината представница. А вкупно националната конвенција за Европска унија има одржано 50 сесии од 5 работни групи што беа функционални до сега и подржани се разбира во овие последните групи, проектот беше подржан од 2007 година. Преама
националната конвенција е да го афирмира преговарачкиот процес, да го демократизира истиот и да го пренесе до поширок круг на граѓани истиот. Исто така, оваа фаза, која што е поддржана од Европската унија, односно делегацијата на Европска унија, која е финансирана од страна на Европската унија, од Работната за отворено партнерство, практично ќе работиме на видата, преди се уште новата преговарачка методологија не ја има никој практикувана во регионот, и наистина ни го работиме на овој проект кој што го имаме од Кралството Поглавје, кој што поддржува трите национални конвенции во регионот, затоа што постои национална конвенција во Албанија, национална конвенција во Србија. Во рамките на работната програма на Матра, исто така се поддржани овие три национални конвенции со цел да се работи на развој на капацитетите на граѓанските сдруженија за вклучување во пристапниот процес, во преговарачкиот процес, но пред се да се поработи по-детално на новата преговарачка рамка на нејзината оперативност во нашите различни национални контексти, кои што се различни, може би малку слични, или да ситуацијата на искуството не е многу значена. Споменав на самиот почеток дека формирањето на оваа работна група беше наистина малку подолго, точно поради областа во која што ќе се однесуваат. Ги споменав поглавјата. Тоа ќе кажам дека овие поглавја се незначително разработувани, можеби за прв пат во рамките на преговарачкиот контекст се поставени како теми во преговарачката рамка овде во националната конвенција. Многу сдруженија можеби работат на проблематиката, меѓутоа како теми за преговори досега не се поставени на овој начин. И многу беше наистина логично прашањето кој што го поставија на нештите институции, како например дали има сдруженијата нешто повеќе да кажат од она што го знаат релевантните институции на овој план, и што можат тие повеќе да направат од самите институции. Наистина овие прашања биваме секогаш на секоја нова работа група што ја формираме, меѓутоа нашиот одговор е секогаш дека европската интеграција е поштовизација на сите граѓани, и граѓаните имаат право да учествуваат во креирањето на видата во која што ние живеат. Особено во областите со соодветно значење што ние имаме во националната конвенција, тоа се оваа област не е една од областите која што исто така не има да има одреден степен на јавност, што е значаен, за да може стандардите она што ќе биде имплементирано во нашата легислатива да може да дојде до самите граѓани. Само на тој начин граѓаните ќе научат многу побрзо европските стандарди и правила да се нови во процесот на европеизација. Другата работа која што може би исто така треба да се напомене, која што супра на одредени бариери, тоа е проблемот оваа област бара мултисекторски пристап. Спречувањето борба против корупцијата наистина бара поврзаност и заедничко действување на целото општество бива многу повеќе на самите релевантни институции, што надлежност тоа представува. И во сите наши дискусии досега што ние ги водевме, се покажа дека овој мултисекторски пристап треба и поратено да биде граден на сите можни начини кои што ниту да улеснат во тоа. Препораките кои што произлегува од националната конвенција некаде околу 600 досега за период од 5 години, многу често покажува на тоа дека не може да се сведе борбата и спречувањето на корупцијата само преку правните механизми, преку институциите кои што се во правната, односно правосудната сфера. Сигурно што да сме дискутирале за корупцијата, сигурно што не требувавме најдалка која што тука недостасува, тоа беа точно економските параметри, економските уговори.
имавме во сегашното наше работење на позицијата и сега ова е наистина еден голем притиск да видиме како правосудните институции, што исто така треба многу посериозно да се работи во целиот период на преговорите, ова ќе биде многу значаен аспект. И она што ќе го води процесот напред, тоа е точно овој аспект. И сакам да мислим да уште еднаш да се заблагодарам ова прилика на заменичката на председателот на Работната за дошла за добро, што го прифатил да учествува во оваа словачка сесија на оваа нова работна група. Но исто така, како што видите, напомена поддршката што могу да добиваме во регионалната представителна поддршана од кралството Холандија. Пристапувајќи, знаете, секоја анализа, јас сум социолог по мојата професионална организација, но сакам некогаш социолошки заклучоци да следувам, и ова прилика малку ќе прискокнам податоците од анкетите, дека доста се експлоатираме во јавноста. Тоа ќе истакнам дека она што нашиот заклучок во однос на она што посебно треба конвенцијата и сите други иницијативи да се насочат кон имплементација на легислативата и кон имплементација на јавните политики, она што недостасува и она што може да стои како една од важните бариери кои што треба, не бариери, столбови кои што се многу важни за борбата и спречувањето на корупцијата, без соодветни политики, без имплементирани политики, начинно борбата против корупцијата и борба со овие теории. Просто не само поради препораките, што ние ги правиме, не е важно правите препораките, статистични препораките, тие треба да ни дадат жел од процесот на борбата и спречување на корупција, затоа што овие мора да учествува целото општество. Само што е еден аспект од моето размислување тоа што стои на планот, што го ограничува борбата против корупцијата. И се освртам на дебати. Тоа е во посебно време за нашата средина, бидејќи пошироко многу силни, многу гласни дебати за спречување на борбата против корупцијата. Тоа е многу позитивен аспект, позитивно нешто што се случува. Мисля дека ние сите заедно објавуваме борба против корупцијата, општеството објавува борба против корупцијата. Тоа исто така може да рече некои опасности, во смисла дека колку што повеќе дискусии има, ништо не се менува во практиката, корупцијата продолжува натаму, тоа значи дека се неутрализира ефектот на дискусиите. Тоа од друга страна, и аналитичарите, што го анализираат во последно време овој феномен се зборува многу, има многу студии за борбата против корупцијата, дури на планот на Европска унија, на светски план, расте овој проблем со корупција. Меѓутоа, напоменуваме дека за да може за да биде ефективна борбата против корупцијата, неопходно да биде разгледана, неопходно да биде проучена, неопходно да биде дискутирана, за да може да го вклучи, да може да вклучи јавноста, тоа што исто така е многу важен сегмент во овој процес. Јас тука со моите анализите заставам, јас сум склучна за сите овие други аспекти за тоа што зборуваат за експертите од Работната група 6, како што изразувам наистина голема благодарност за сите напори кои што ги положија и за развојот на текстите за оваа сесија, како и за оформувањето на самата работна група. Во овој контекст, благодарам многу за што што имам на овој официјален дел. Ние сме вашето задружение многу повеќе пратени, затоа што работите многу добро организирани сега, мислам дека посебно се посветени на спречувањето на корупција.
така да вие приклучна ова сесија на вас. Благодаря за овој повед и насочување на што треба да се фокусира денешната дискусија. Една од главните работи е дека е поминато време на законски промени и интервенции во легислативата, многу повеќе треба во практиката да се променат некои работи и да се делува директно и порадикално директно во наминување на проблемот со корупција, а токму за тоа што планира владата и што се не прави, што повеќе не прави во иднина. Предпоставам ќе ме запозне уште за добро управление на политика, добро управление на како се гледа е главната точка на владата за овие прашања. Сите разгледаме се извинуваме за доценението од објективни причини, да се чувствуваме морално веројатно не како што имаш. Професор Прва, почитуван директор Клучич, Александар, почитувани професори, експерти, представници на институциите, граѓанскиот сектор, почитувани медиуми. Навистина ми е задоволство денеска што сме сите заедно, заради тоа што формирањето на овој кластер за антикорупција во рамките на проектот за национална конвенција за Европска унија е навистина додадена вредност на сите напори што нашата држава ги прави и годинерите ги прави многу особено што кажа и професорката. Овие кластери се дел од овие прашања се дел од фундаменталните критериуми и ќе почнеме и ќе завршиме со нив и силно очекувам и се надевам дека колку е можно побрзо ќе го започнеме процесот да видиме што тоа ќе ни даде на рамка и временска рамка во која што ние ќе мора да ги направиме и да ги имплементираме и оние прашања кои што досега, како што кажа Александар, имаме во законските решенија. Истовремено сакам да честитам на Европското движење за континуираниот принос што досега го има. Се надевам дека тоа ќе продолжи исто така понатаму и морам да кажам искрено, не знаев дека досега воопшто постои дилемата дали граѓанскиот сектор може да придонесе на институциите или не. Граѓанскиот сектор, особено во мојот кабинет еден од главните партнери, заради тоа што имаат професионалната експертиза и анализа за поделни прашања, кои што навистина можат да бидат од голема помош на институциите. Јас сметам ако таа дилема воопшто постојала до сега, дека воопшто не треба ни да се размислува за таквото нешто. Меѓутоа, граѓанскиот сектор и медиумите се едни од главните партнери на секоја држава да станува збор за борба против корупцијата и за решавање на ваквите прашања. Јас сум задоволна што во изминатите години, имајќи го предвид прогресот што го направивме на полето на транспарентноста, придонесе за тоа и медиумите да се чувствуваат послободни, меѓутоа и граѓаните отворено да реагираат на незаконски активности. И тоа придонесува да се зголемува јавен притисок кон институциите, без разлика за која власт зборуваме, дали за судската, дали за извршната, дали за законодавната, дали за локалната. И сметам дека понатаму, со оглед на тоа што како кабинет сме направиле политики кои што ќе овозможат поголема проактивност на институциите, завршува рокот овој месец. Токму за некој ден обврската што им ја зададовме на институциите да ги објават на нивните веб страни сите податоци и информации кои што ги подготвивме во упатството за зголемување на транспарентност на институциите, кои што се однесуваат на сите податоци и информации кои што граѓаните најмногу ги барале
од институциите во изминатите 2 години. Това беше еден документ од повеќе од 100 страни, заедно со Центарот за управување, со промени со Агенцијата за слободен пристап до информации од јавни карактер ги категоризиравме, добивме позитивен фидбек од институциите, сакам да се заблагодарам уште еднаш на соработката и ги обврзавме до 6 месеци да ги имплементираат или ги објават и понатака проактивно, континуирано да продолжат да ги објавуваат без да очекуваат граѓаните да постават такви прашања користејќи го Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Изминатите децении се креираат и на меѓународно и на државно ниво многобројни специфични антикорупцијски политики и програми. Имаме многу израшување, како што кажа професорката, кои посочуваат сите аспекти и корелации на корупцијата и знаеме дека корупцијата ја намалува ефективноста, како и приличната распредова на ресурсите. Фактот дека оваа појава е многу позастапена во помалку развиените земји и дека најмногу е на најсиромашни. Значи, толку на тие кои што најмногу и најбрзо гледа да се развиваат. И тој круг е обречот кој ги заробува многите можности за развој. Кој се чини дека е невозможно да се скрши, меѓутоа не е така. Бидејќи ако проблемот во системските слабости, во недостиг на транспарентност и отчетност, во недостиг на имплементација на веќе утврдените политики, тогаш и самите решенија на проблемот се наоѓаат на истото место. Со тоа што мора да се признаеме дека ние секогаш некако се обидуваме да најдеме одговорноста кај некој друг, а не кај нас самите. И сметам дека е тоа нашиот најголем проблем. Ретко ги видите дека некој сака да прифати дека сгрешил, дека има проблем и да ваде начин како тоа да го реши. Најдобро е првото што ќе го направи да каже, не сме ние, тоа е некој друг, тие требаше да направат тоа и тоа. Секогаш има одличен изговор како тоа да не го направи некој, туку тоа некој друг што треба да го направи. Ние треба да се соочиме со тој факт. Јас сум сигурна дека сите се согласени со мене, дека ние тоа не е нашиот прв проблем. Да прифатиме дека имаме проблем и веднаш да најдеме начин како ние да го решиме, а не да видиме другите се виновни. И во овој процес, кога зборуваме за приближувањето на Европската унија, треба да прифатиме кои се нашите обврски и нашите одговорности. Ово го зборувам уште од времето кога бе пратени, значи тоа се била 2002 година, колку години назад. Ние се однесуваме како некој да ни ги наметнува реформите и како да ги правиме овие реформи заради некој друг, а не заради нас самите. А тоа е многу различен пристап. И јас сум силно убедена дека со вакви активности ние ќе успееме да ја покренеме свесноста, дека зборуваме прво за нашата одговорност, за нашата посветеност, дека првично е нашата одговорност да ги имплементираме системските решенија. Нашата одговорност е да ја поправиме неказнивоста, затоа што неказнивоста е еден од главните проблеми кои што исто така ни руши системот и отвара простор за зголемување на корупцијата. Ова го зборувам заради тоа што прашањето на корупцијата е толку комплексно и затоа исправувањето со феномени е комплексно прашање и другото затоа и бара меѓуинституционална, меѓутоа и не меѓуинституционална, толку општествена соработка заедно со сите инволвирани кои што имаат големи напори и волја и желба да се изгради систем кој што е поотворен на корупција. Речи се секој аспект во управувањето, особено кога се прашање јавните финанси, може да биде избор на корупција. Злоупотребата на положбата за лична корист е ризик кој е присутен во различни фази на носењето обиди. И во фазите на буџетскиот процес меѓу другото, и при креирањето и освојувањето на буџет, при распределбата, при наплатата на данъци и други данъчни.
Сакам да искористам оваа можност особено да се освртам на јавните. Јавните набавки се жалко главната жешка точка за можност за корупција. Идеално се избор за корупција и за злоупотреба. И од тие причини е важно да се имплементираат највисоките стандарди во оваа насока и заедничките работи да се намалат, односно да се минимизираат можностите за злоупотреба. Очекувањата од дигитализацијата на голем број услуги е дека ќе помогне во голема мера за намалување на директниот контакт при монетарните трансакции, со тој намалување на простор за коруптивно однесување. Меѓутоа, паралелно со тоа, ние мора да работиме на зајакнување на капацитетите на луѓето кои што се одговорни за јавните набавки и да реагираме на оние слабости кои што ги детектираме во тој процес. Заради тоа што луѓето кои се склони на манипулации имаат брилјантни идеи како да го изманипулираат системот. Системот е преспор, за да може да ги следи со системски измени и со законски измени. Ние мора да направиме општество кое што ќе биде многу поагилно, да реагира побрзо на ваквите прашања, да е начин како да ги превенира, меѓутоа и да ги решава, заради тоа што особено во ситуација кога техничкиот развој оди многу побрзо, ние не можеме се уште се движиме споро и инертно на начинот на функционирање како што го знаеме. Штитейки ги финансиските интереси на државата, треба да е јасно да ги штитиме интересите на граѓаните и на нивните средства. Тоа се средства на нашите граѓани, нашите данъчни обврзници и ние сите имаме одговорност. Буквално сите оние кои што користат буџетски средства. И тоа е едно од прашањата за кои што сум убедена, знам дека не се сите свесни. Заради тоа што дури и оние кои што се ангажирани на некој проект кој што е платен од буџетски средства, имаат обврска да бидат транспарентни и да покажат како ги користат средствата на граѓаните. Меѓутоа, нашата свесност не оди до таму, за жал. Една од точките на кои што треба да работиме е дека ова прашање на сите нивои, на сите власти, на сите ангажирани, во целиот систем на имплементирање на политики на функционирање во државата. Дали е поглавната власт, дали се тоа советници, началници, повторно да кажам, ангажирани во некој проект кој што е платен од буџетски средства. Без разлика, буквално сите имаат одговорност да бидат транспарентни и да не треба да бидат изненадени кога некој ќе ги праша за отчетност што сработиле и зашто ги исполниле парите кои што нашите граѓани ги платиле до буџетот. Затоа е исклучително важно да се зголемува финансиската контрола и одговорноста, со инкорпорирање на европската регулатива и практики со понатамошно јакање на транспарентноста на јавните финанси. Меѓу најзначајните чекови во насока на зголемување на транспарентноста на јавните финанси, кои се имплементира изминатите години, е апликацијата Граѓански буџет, порталот Отворени финанси, капитални расходи и други алатки со кои во голема мера се унапредува состојбата на ова поле. Влада и понатаму останува посветена на обезбедување транспарентност и отчетност на јавните финанси и буџетските документи, ефикасното управување со јавните финанси и доброто владење општо, значи што посоодбено, што поправично исполнување на општествените приоритети со ресурсите кои ни се на располагање, а кои не се неограничени. Доброто управување значи грижа за стабилност, за градење ефикасни институции кои го исполнуваат интересот на граѓаните, создавање услови за социјекономска еднаквост и напредок. Секој управување во себе ја нема оваа мисија, остава поголем простор за корупција. Конкретните идеи и предлози за подобрување на фискалното управување на денешниот настан сум убедена дека ќе ги дадат експертите од филата и затоа тоа е една од причините за тоа што се радувам на овој настан денеска, заради тоа што сум убедена дека има
многу идеи и предloзи кои што ние како кабинет во рамките на нашите надležности би можеле понатаму да ги имплементираме заедно со оние што ги предложат. Особено треба да се има предвид новите решенија кои што се содржани во Законот за буџети, кои се во насока на намалување на можностите за корупција и подобрување на фискалното управување, одржување на здрави јавни финанси и поквалитетна јавна администрација. Сакам да ви информирам дека во другото како кабинет работиме на заедно со британската влада и Центарот за управување со промени и со генералниот секретаријат на успоставување на систем на мерливост. Успоставување на систем на мерливост на сите нивои, во сите институции, на локално и на локална извршната власт, правосудниот систем, на сите можни нивои, на клучните алати за кои што може да се следи напредокот на имплементацијата на програмите и кои што ќе биде за тие показател за оние што ќе бидат институциите, дали тоа што сме оставили на хартија останува само на хартија или се имплементира. KPIs, Key Performance Indicators, кои што индикатори кои што ја мерат успешноста се еден од главните атрибути и јас се радвам што владата и генералниот секретаријат и првите институции кои што ќе го направат тоа за како треба програмите кои што владата ги усвојува на најдобар начин да ги поврзе со индикатори на успешности да ги дефинира и имплементацијата и реализацијата на програмите што само да ги носи. Оно што сакам да го нагласам како заклучок е дека ефикасното, законитото и транспарентното управување со јавни финансии само по себе е еден од најсилните механизми за спречување на корупција и тоа треба да се има предвид во сите наши напори на елиминирање на негативните и штетните пројави во штета. Сакам да се заблагодарам на вниманието и се надевам на плодна и интересна дискусија во текот. Благодарам за кажувањето што владата веќе прави и на намера да прави во борбата против корупцијата, за дека пристапувањето кон Европската унија треба да помогне во тој процес да се стеснат можностите за корупција и слично. Драго ми што значително истакнат со работата со РГ-6 организации да добијате неколку примери, особено со Центарот за управување со промени па веќе постигнати резултати во таа смисла и поведувањето на мерливоста на работата на државната администрација, што се очекува како и другите примери за граѓански буџет или отворени финанси. Не оставите како нас некои други да си прифаќаме своите грешки. Ние како граѓански сектор, особено во оваа година, бевме доста критични и гласни во однос на најголемото трошење што нам очекува следните години, па се коридорите и веројатно треба владата малку да не направила грешка, бидејќи особено што има пример и добар и лош, и за жал оваа влада го зема лошиот пример претходната влада со кинеските автопати и направи секако што не треба, бидејќи она што ние учиме за корупција, сите параметри и крева алармите на црвено светло, дека се направи како што не треба. Но тоа е исто така шанса за институциите да отворат очи во овој случај и да во секој шекор се провери и се спречи можна корупција во наредните неколку години, со тоа веројатно ќе се строим и довербата во истите тие институции дека сепак се има такви чекс и баланси како се вика проверки во самиот систем. А за таквите искуства ќе ни раскаже повеќе нашиот гостин од Хрватска, Работна Хрватската национална банка, кој случиш, кој всушност повеќе со неговото искуство во преговорите за Европската унија, кој ни даде некои совети како ние во нашите предходни преговори да се справиме со овие проблеми. Thank you very much. Thank you for inviting me here. When you invited me, I said I'm not going to talk about the corruption, but I will say something about the corruption in the end.
It's just not in the slides in the presentation because governments are not expected to talk about the corruption itself. But I will make few remarks on what I've heard so far. The idea is more to lay down the way that we negotiated the accession into the EU. I think here there are 3 chapters that the working group is dealing with: the public procurement, statistics, and financial control. I myself was deputy chief negotiator for Croatia when we negotiated the entry into the EU, and I was leading the other 3 chapters, chapter 4, chapter 9, and chapter 17, and also had a significant role in the chapter 32 financial control. So the idea is more to lay down how it worked in our case, because we were the last country that joined the European Union, and we were, as I would say, the country which joined the European Union through the negotiating process, through which Macedonia also now goes through in a way that is a different negotiating process than was the case for the previous member countries, those that joined in 2004 and 2007. So basically, in our case, briefly how the integration path looked like is that we applied in 2003 for the EU membership. We got the candidate status in June of 2004, and then we started negotiations in 2005. The negotiations lasted for 6 years, a bit longer, and then the accession treaty was signed at the end of 2011, and we got in not on the 1st of January, but in the middle of the year. We got in on the 1st of July of 2013, so we had recently, a month ago, celebration of 10 years in the European Union. But we also this year joined the Schengen area also, and we adopted the euro. This is a process that we started basically in 2017, and it took another 5 years basically to go through the process of entering into the eurozone. First joining the exchange mechanism in 2020. During the COVID, that was quite challenging. And then entering it finally at the beginning of this year, and basically completing the European integration process. Now, how did the institutional setup for Croatia's negotiations look like? There was a lot of national consensus in Croatia on the merit of the EU membership. So in that sense, the whole negotiating process was set up in a way that all stakeholders in one way or the other supported it. It was very important because the negotiating process then lasts through various governments. It's usually not one government. To set it up in a way that the opposition and position from the start have both important role in the negotiating process, so you do not risk when the governments change to have setbacks because somebody is not happy with how the things worked before. So we basically had this national committee which was overseeing the process of the negotiations, and the one that were in charge was the Croatian Parliament, but also the office of the President. We also included the other stakeholders, like the employers association, trade unions, everybody in the same body, which ensured that there was a high degree of consensus through all 6 years. Everybody was supported because everybody was involved from the beginning. And then on the operational level, what was done was that the negotiating basically a team that was negotiating all the chapters was created mostly
from the experts, not from the politicians. And if you look at the people that are in the negotiating teams for different chapters, these are usually experts that would come either from the government sector, from academia, or from the private sector. So, but really professionals. I was a deputy chief negotiator, so I can tell that there was very little politics in the negotiating process, really, except, of course, for the political issues which were present in the negotiating process, but they were dealt then at the level of basically the level of the negotiating team, but also the government. We had the issue, for example, of extradition on one of the general of the Croatian army. This is why the whole process was delayed for 1 year. We had some disputes with our dear neighbors, Slovenians, on the border in the Piran Bay, so that also delayed a little bit. But these are the kind of bilateral political issues. Apart from that, and so I'm sure Macedonia will also have some of those, and I know it doesn't have already, also with some dear neighbors, and in some other, corruption is a big thing here. In our case, corruption was not really very important part of the negotiations. But apart from that, it was really very professionally set up process from the start. The important thing is that our accession negotiation differed very much from the previous ways of the life. When I was appointed the deputy chief negotiator, first thing I did was I went to 3 countries that negotiated before Croatia. I decided to go to the 3 countries from 3 different waves of the negotiation. I went to Portugal, then I went to Czech Republic, and finally I went to Romania. So we had 3 different waves to see how they negotiated, only to find out that what they did was very different than what we were supposed to do. When I spoke, for example, in Portugal about the Chapter 4, freedom of movement of capital, and I was mentioning some of the issues that we might have, they were looking at me like, these were not issues at all when we negotiated entry into the European Union. So basically the process itself evolves and changes. So if there is one country that could be helpful to Macedonia, it's Croatia, because we are the first country that went through this new process, more demanding, with the benchmarks, with opening and closing benchmarks for every chapter, and the fact that basically until you negotiate the last chapter, you don't close any chapter permanently, so things get reopened at some stage if necessary. So our process was also slower. When I talked, for example, with the Czechs, it was a very quick process without a lot of real negotiations. Our lasted 6 years. And we started with Turkey. So when I was sitting in Brussels during the first year, this is the explanatory phase of the negotiation process, I was sitting next to Ali Babacan, a good friend of mine also, and then we went through the first year and a half together, and then the guys told, and we continued. The important thing, of course, is to have in mind that the bilateral issues will be a part of the accession negotiations, but it's important also to insist to the extent possible that they are present in the negotiations in the least possible way. No? So not to have too much of it. Some you have to accept, but you should always insist that this is not actually what the negotiation should be about. We were also doing it at the time when the EU itself experienced institutional crisis related to the introduction of the European Union Constitution. We also felt that the thing is that the acquis is basically moving target. While you negotiate, it changes, so you have to basically adopt things that will develop over the next X years
as you will be negotiating. And we also joined at the time when there was a major overhaul of the European institutions, primarily the Eurozone institution after the Eurozone debt crisis. So we just entered during the Eurozone debt crisis, and this was a time when new institutions were set up, which later on we had to adopt also, and in that sense it also differed from the experience of the previous countries. There were institutions like the European Stability Mechanism, the Single Supervisory Mechanism, the Single Resolution Board, so whole new institutional setup which emerged basically as we were getting into the European Union. The key steps, you basically know the key steps. I will not spend too much time. First, the screening process, which basically requires a good understanding of the acquis. Then setting up the opening benchmarks for some of the chapters, as we found out, could be more difficult than actually closing the chapters. Sometimes the opening benchmarks are more demanding than the closing chapters, closing benchmarks. And they kind of come out of the screening process itself. Then you provisionally close the negotiation on certain chapters, not again finally until the end of the whole process of negotiations. And during the process, basically you try to achieve, mainly the process is adopting the acquis. It's not a negotiation, it's adopting of the acquis. But nevertheless, there are a number of things which you can negotiate during the process. We, for example, negotiated 80 requests with the EU. So the EU member state accepted 80 negotiating requests by Croatia in different chapters, which is a significant number. Most probably, most of them will be in the chapter on the agriculture, where the Commission and EU member states are most open for different interpretations of the acquis and the specificities that different countries have. So they would give you some derogation periods for some of the things that you have, but also in other chapters. For example, in chapter 4, which I led, there were two key things. One was the delay of the sale of the agricultural land to the EU citizens for 7 years on the Croatian side, with the possibility to prolong it another 3 years. So basically this year we opened up the market for the purchase of the agricultural land for the foreigners. Up until this year it was possible but more difficult. While in the same chapter there was also one of the two EU requests that we accepted, and this is basically quid pro quo. The possibility of postponing the derogation of the freedom of movement of the labor workers, where the EU required 5-year transition period with the possibility of some countries prolonging that for another 3 years. That was not widely used by the EU member states because it's state-by-state thing. So basically we had in the reality derogation of 5 years. But once you get into the EU, even with the derogation, lots of people will go to the EU anyway. So that derogation is there, but in practice you will see that on the ground it doesn't prevent people moving as they are moving already. And then finally we have the accession treaty and the EU membership. As for the central bank, we had a very active role in the accession process. I was a deputy governor at that time, and as a deputy governor, I was appointed deputy chief negotiator. That was an interesting thing because since the central bank is independent, it turned out that I cannot be appointed by the parliament.
The Parliament has no rights to appointment to anything by the law. The same law that they negotiated in Chapter 17. Yeah? So the way we did it was that the governor appointed. He was the only one that could appoint me, and that kind of surpassed the legal hurdle for the role of the central bank. And we were basically leading negotiations in these three chapters, and we were having also, we were co-leading institution in the chapter of 32 financial control. However, many of our experts are also participating in other chapters, particularly financial and budgetary provisions, statistics, customs, and competition policy. So basically, some chapters that are here under the, if I understand well, realm of this working group 6. In total, around 40 central bank experts participated in the negotiations, and we also had a permanent representative of the central bank in Brussels during the negotiations. Of course, the key thing really for the central bank as such are Chapter 9 and 17. Because 9, it's particularly the central bank is supervisor of the financial system, which we are. Then it's key to be engaged in the Chapter 9. For example, we got a derogation on some of our financial institutions. Actually, not derogation, exclusion, complete exclusion from the implementation of the CRD and CRR, which are part of the key credit unions were excluded, and the Croatian Bank for Reconstruction and Development, which was very important because otherwise basically this institution would not be able to fulfill the requirements under the CRD and CRR. And economic and monetary policy is about, to a large extent, about the law of the central bank and the independence of the central bank. So it's key that the central bank takes part in that chapter as well. So what are some of the key takeaways from our experience? Of course, the first and foremost is that the process requires a high level of understanding of the EU acquis. Without that, it's difficult to do it. The acquis itself is a moving target. As we discovered, we had to go back to some things that the acquis changed during our negotiations, and one has to have that in mind. And sometimes adjusting the national legislation, sometimes twice, because the acquis itself has changed, is politically challenging. But then that again requires a lot of national political support, both from position and the opposition. It's very important to keep regular contacts, technical meetings with the European Commission experts. That has helped us a lot. We had a continuous informal discussions with the experts, and that made the whole process much smoother. And of course, our mentioned politically sensitive issues, for example, central bank independence, require good understanding of these issues at home. So we have to explain at home why some things need to be done. National ownership and, as I said, wider political support are essential. Without that, it's much more difficult and will take more time. So what are why do we do it? And I mean, there are clear economic benefits. These are two, I'm not going to talk a lot about that, but these are two graphs which clearly demonstrate the benefit of entering into the European Union. It's small, I don't see the years, but I know exactly which year is there, because prior to entering into the European Union, you see the graph of Croatia's share in the global exports. And it was stagnating or declining prior to entry. Since the moment we entered into the European Union, Croatia's share in global exports increased every year, except for the reasons. But basically, every year since then, it increased, and we had a current account deficit
all the way to the entry to the European Union. After the entry to the European Union, we have a continuous current account surplus, and even higher current plus capital account surplus because of the inflow of the European Union funds. So basically, entering into the European Union has changed the structure of the economy in a very good and profound way. So there's absolutely no doubt that it's a beneficial thing for a country. For example, I was invited also by my British colleagues to speak in London before the referendum on the Brexit, and I was showing exactly this graph, and I was saying, if you get out, this is what will happen to you. We will go the other way. Because you will see that your exports will be hurt, particularly exports of the small and medium-sized companies, not large so much. What we saw was after the entry into the EU, the share of exports of the small and medium-sized enterprise increased much more than the large ones. And the reason why is that for SMEs, it's much more difficult to export if there is a border than for large companies. Why? Because they are required to deliver just in time. For example, we have a company in Poglavјe in Croatia which delivers to them. They are required to be there on Wednesday at 12 o'clock. If they are not there on Wednesday at 12 o'clock, they pay penalty. And they will likely lose the contract next time. If they send a truck and there is a mess at the border, they won't be there. It happens once to them, as a small medium-sized company, they're in big trouble. No? Large companies, they have storages they distribute the risk, the SMEs cannot. So what you see now, for example, in Britain is that the SME exports are most hurt. Just the opposite process of what happened to us. And then the Euro area membership. Okay, so I'm going to skip this and say a few words about the corruption, since this is the topic now. And it's going to be entirely economists' view on the corruption, not the government, because we don't talk about that usually. From the economics point of view, why is corruption bad? Because it leads to the misallocation of resources. More of the misallocation of the resources, if you have more corruption, higher the misallocation of the resources, lower the growth, lower the standard of living, higher inequality in society. So basically it's bad, and that's why we have to fight against it. It's not in the interest of the society that you have the more expensive road, less efficiently built, and more people buying more payants. No, this is clearly not a good outcome. So what we can do, one thing that I see here is the transparency, which is very important. It's more difficult to steal under the light than in the dark. So transparency is very important, particularly in the age of digitalization. That's easier. It's easier now than it was 10 years ago. So everything that is available should be used. It simply increases, from the economist point of view, increases the cost of corruption. So that's important. The other thing, however, is that we should try to shrink the space for corruption, and the corruption only happens between the private and public sector. So you don't find it in private sector because the entrepreneur does not bribe the entrepreneur. I mean, they trade, they negotiate, but they don't bribe each other. It doesn't happen in the public sector because we don't bribe each other. Maybe sometimes doctors are bribed even by the public sector, but typically it doesn't happen in the public sector either. So it happens between, so more you shrink that space where it can happen, less of the corruption there will be. One way to do it is to privatize what you can privatize, because then you narrow the space for the corruption, but it requires a good regulation where you can still have then the corruption, because the private sector can then lobby or bribe for a lesser regulation. And the third thing is that basically, since corruption is a crime, I would go back to Gary Becker, the Nobel Prize laureate in economics, who
said that if there is a crime, the best way to fight against the crime is to make the marginal cost of crime higher than the marginal benefit of crime. Which means you need a prosecution. You need to put people in jail and to seize the assets which are acquired by the corruption. That increases the cost of doing it, and there will be less of it because people will be afraid to do that. One arm of that is not the police, only the guys that are fighting against the crime, but in that sense, and here is the Ministry of Finance, because the very efficient way of doing it, as we've seen also in Croatia, is that tax administration goes and asks people who have bought a Porsche how come they did not pay how much it cost and how much taxes they paid. If they find that there was a misalignment between the wealth and paid taxes over the last 5 or 10 years, then the person is in a trouble. So I think that the tax administration has a significant role also there. Thank you. Благодарам, господин Висич. Очигледно голямо искуство и толкова оно што ни треба да престапните преговори и толкова што Националната конвенција треба да се занимава со овие прашања. Ми оставите четвртко оно што истакнавте за национален консензус на политичките партии за ЕУ. За жал, нас поларизацијата се уште на тоа високо ниво, беше на дневно ниво се обидува на политичките партии се обидуваат кој е за економија за ЕУ, но генерално при откровени има консензус за ЕУ Справувањето. И кажахте на билатералните проблеми со Словенија и со некои прашања за екстериторијална работа, кои не постави на нас за постојано променувањето на барањата од земјите кандидати, но исто така Хрватска е меѓу подолгите преговарачи со своите 6 години. Трето најдолго мислам дека преговарала би сега од оние што станаат членки, не ги земам пред Србија за најпрвите години преговори, така теоретски имаме шанса да наистина 2030 да се заврши процесот, така се почна да крајот на оваа година или разликата, но да очекуваме многу работи во меѓувреме. Што се сврзани на правните на корупција и како се мали, а ефикасни мерки да се спречи тоа. Веќе достигна 15 на минути до 30, така да се паузата, но сега би направиле пауза кратка.